Najautentičen amerikanski filozofski pravec je pragmatizmot, kako proloženije na empirizmot i utilitarizmot. Terminot pragmatizam prv go upotrebil Charles Sanders Peirce vo 1878. godina, za da označi мисла која укажува дека сознанијата имаат значење во животот и нивната вредност зависи од користа што ја имаат луѓето од тие сознанија. Најзначаен американски философ е Вилијам Джеймс, роден 1842 година, живел до 1910. Негово најзначајно дело е прагматизам. Вилијам Джеймс го означува прагматизмот како радикален емпиризам, каде основен критериум на сознанието е неговата практична вредност или полезност. Вилијам Джеймс бара од мислењето и дискусиите да се дојде до успешно практично решение. Ако некоја мисла донесува резултати, таа е добра и вистинита. Во прагматизмот се истакнува значењето на единката и на секоја иницијатива. Филозофијата на прагматизмот е оптимистичка филозофија на активноста и успехот, нешто типично американски. Етиката на прагматизмот е мелиористичка, т.е. етички е најважно да се подобруваме во склад со трендот на позитивното мислење и однесување. Джон Дјуи, ученик на Вилијам Джеймс, вели дека мислата е инструмент за практични животни решенија. Филозофијата, според Джон Дјуи, има социјално-педагошка функција да служи за изградба на подобар човек и на поправеден општествен систем. Учењето на Джон Дјуи е наречено инструментализам. Тој смета дека мислењето е средство, инструмент за адаптација на средината, донесување практични животни решенија, орган, сличен на рацете, забите, нозете и така натаму.